Добра вечер, почитувани гледачи. Јас сум Драган Милосавлjević, вие следите емисијата Заспи ако можеш, трета и последна за оваа работна недела. Во синоќешната емисија со почитуваниот амбасадор Ивица Боцевски зборувавме за оние бурни времења од некаде 89-90 година, кога практично се појави плурализмот во тогашна Југославија и во Македонија за првите избори во Македонија, плурални зборувам, на кои што повеќе партии се бореа за место под сонцето, што се вели за освојување пратенички места, а вечерва поиграна случајот моја и ваша гостинка е најмладата пратеничка, барем во редовите на својата партија, ВМРО-ДПМН, госпогицата Драгана Бојковска. Добра вечер. Добра вечер, Драган, и благодарам на поканата. Реков најмладата пратеничка, не сум сигурен сега, јас го кажам ова како комплимент, дали може да свати и како малку поинаку, многу млада, иако во суштина младост и возрастност е релативна работа. Вие сте близко до 30-та година, еве ќе откриеме, значи немате, не знам, 18 години, меѓутоа по сплет на околности се навистина најмладата пратеничка во вашата пратеничка група. Да, Драган, јас секој пат кажувам дека јас младост ја гледам како предност и како бенефит воопшто еве и во политиката, бидејќи мислам дека ете младите, особено и младата енергија носи нови перспективи, нови надежи, но секако секогаш во склоп нели со искуството и со оние пратеници кои што се поискусни. Што е нужно, потребно апсолутно. Бурни настани, велам, зборувавме за бурните настани од пред 35 години со Боцевски, сега ќе зборуваме вечерва за бурните настани сега што се случуваат во актуелниот миг, сепак тоа е поважно, тоа што било во минатото ќе си остане, ова што е сега ја одредува практично и иднината и перспективите на нашата земја. Во неколку дена навистина се случија многу интересни работи, една од нив е, се разбира, фамозното завршување на неуспешниот, отворено ќе кажеме, мандат на јавниот обвинител Љубомир Коцевски. Начинот на кој што тоа го направи, некои го толкуваат како итро и лукаво, значи не дозволи вие пратениците да му го одземете мандатот, туку едноставно поднесе оставка буквално дента кога требаше да се случи тоа во собранието. Меѓутоа итро, лукаво, паметно или наивно или како и сакате може да го кажеме, суштината на крајот е исто, тој заминува, доаѓа време за реформи во правосудството. Така е, Драган. Па најнапред еве ќе ми дозволите јас да искоментирам по однос на оставката која што ја поднесе самиот државен јавен обвинител Коцевски. Јас би ја оценила оваа оставка на државниот јавен обвинител најнапред како еден вид на победа на граѓаните на Република Македонија. Зошто го велам ова? Бидејќи ценам дека беше нужно, потребно да се случи час поскоро, бидејќи сведочевме на низа на голем период во кој што имавме огромна недоверба на самото судство и имаме се уште огромна недоверба во судството, така што еве ова нека биде првиот чекор во кој што можеме да направиме една посериозна реформа кога се работи за судската власт. И јас би оценила дека реформата во судството за нас представува можеби и најтешката реформа која што еве би требале да ја направиме. Зошто го велам ова? Бидејќи правно гледано, нели, фактички е дека власта е сепак поделена во законодавна, извршна и судска, со тоа што и законодавната и извршната власт не може да се мешаат во судската власт и особено како правник предпочитувам да стојам на овие ставови. Она која што како ВМРО-ДПМН во овие 16 месеци како практициравме власт, го покажавме токму тоа, дека не сакаме да ставаме прсти и да се мешаме во судската власт, но кога граѓаните и предизборно и постизборно укажуваат на тоа дека ни се потребни итни реформи во судството, бидејќи уживаат огромна недоверба која што се сведува и на статистичка грешка, често кажано, требаше час поскоро да се случи. Оставката ја коментираат еве и многу аналитичари и по дебатните емисии, исто како што и самиот кажавте како лукава. Најлесно за нас ке беше уште на почетокот од доаѓањето на власт да бидеме исти како претходната влада. Радикално пресекување. Така, кога Заев во многу брз срок го промени државниот јавен обвинител и си постави негов. Тоа ќе беше можеби најлесно за ВМРО-ДПМН. Некои го очекуваа тоа, да бидеме реални. Но
покажавме на големина, би рекла, бидејќи се сеќавате, ние имавме и коментари од Европската комисија дека ВМРО ДПМН не би требало да става, нели, да се меша во судската власт. Бевме коментирани за можната најава на државниот јавен обвинител Коцевски и ево оставивме простор, доволен простор, би рекла дури и повеќе од доволен, за Коцевски да го докаже спротивното. Видовме дека немавме никакви реформи, особено по оние реформи кои што народот ги бараа, за кои што и Европската комисија јасно нотира во извештаите, дека немаме особено гонење на висок криминал од поранешни јавни функционери. Тоа е нешто кое што е рак рана на нашето општество. Тоа го очекуваат нашите граѓани, тоа го очекуваме и ние, бидејќи се обврзавме дека секој еден треба да биде казнет пред законот и видовме дека Коцевски не го испорачува истото. Така што беше оставен доволен простор за истото да се промени, но она кое што и јавноста беше сведок е дека во оваа борба и против оставката и против разрешувањето на Коцевски како државен јавен обвинител застана еден политички субјект. И тоа многу отворено го искажа и на пресконференции, и на гостување, дека тие се против разрешување на Коцевски, тука мислам на Социјалдемократскиот сојуз. И би рекла, јас себе дозволете ми да кажам, дека со давањето на оставката на Коцевски падна последниот бедем на Социјалдемократскиот сојуз во судството. И сега тоа е во ред. Меѓутоа, многу е компликувана ситуацијата, да бидеме реални, затоа што сега допрва треба да се гласа нов јавен обвинител, процесот сам по себе си повлекува, нели, одредени рокови, треба да излезат кандидати, ВМРО ДПМН, односно премиерот тврди дека нема да се меша во тоа, што е за поздравување, не смее да се меша. Меѓутоа и тој нов јавен обвинител потоа има многу тешка задача во сопствените редови да создаде атмосфера во која што ќе се функционира според словото на законот, а не според словото на нечии желби. Од една страна да не оди по теркот на ВМРО ДПМН и на власта, од друга страна да не биде како до сега, онаа фамозна реченица на Димитар Ковачевски чинам, поддржана од Али Ахмети, или обратно беше, и да не се случува тоа што се случуваше до сега, именно од ваша страна, токму не мислам од вас, туку вашата партија, излезе едно обвинување во вид на прашање, морам да признам, дека најмалку 40 случаи постојат на криење практично од страна на господинот Коцевски и неговите субординанти на тешка корупција, на злоупотреба на службена положба од страна на функционери на СДСМ. 40 случаи мене ми делува, извинете, страшно многу. Така. И еден е многу, да се разбереме, но 40 е... Па еве да се вратиме малку наназад, бидејќи вие сте новинар, и ќе се вратиме малку поназад во на практицирање на власт од страна на СДСМ. Јавноста и ние бевме светоци дека секој ден кога ќе го вклучавме телевизорот и кога ќе ги проследевме дневните вести, секој ден беа проследени со низа на скандали сторени од претходната влада на СДСМ и ДУИ. Секој ден народот беше навикнат на негативни вести, на скандали, на проневера на милиони, на милиарди. И некако дури јас тоа го искажувам и тоа во јавност, дека некако и народот во тоа време не само што беше и апатичен по однос на самото практицирање на власт на СДСМ и ДУИ, кој што ги казни подоцна на изборите, туку и некако како да се навикна дека тоа е нашето секојдневие. И тоа е поразувачки. Да. Тоа е поразувачки. Сега, укажувајќи на тие низа на скандали, по доаѓањето на власт на ВМРО ДПМН и коалицијата, министрите особено поднесоа низа на кривични пријави, исто така и Министерството за внатрешни работи, против овие личности кои што вршеле висок криминал во рамки на институциите. И видовме дека ние немаме отварање од страна на овие случаи од страна на судството и затоа е таа констатација дека овој државен јавен обвинител Коцевски, кој што замина, не си ја исполни својата задача. Не може да зборуваме за правда, не може да зборуваме за еднаквост пред законот ако вие прво, како прв човек на јавното обвинителство, должите некому нешто. И тоа беше очигледно, Драган. Тоа е многу, како да ви кажам, народот веќе е многу интелигентен, многу е мудар нашиот народ и народот тоа го вида. Така што менувањето на овој државен јавен обвинител, затоа и кажав дека нека биде чекор
првиот чекор кон создавањето на едно независно судство. Апсолутно, еви како народен представник, стојам на ставот дека треба да имаме независно судство кое што ќе биде ослободено од стегите. Ние немаме веќе време за чекање во кое што ќе бидеме сведоци на овие скандали, на овие случаи кои што особено беа препознатливи владата на Заев, па сега гледаме и преку неговиот наследник Филипче, кој што веќе горе-долу јас ги идентификувам како една иста личност и по перформансот на самиот председател Филипче, но не и се. Така што ќе биде постапката за новиот државен јавен обвинител многу транспарентна, многу отворена и председателот Христијан Мицкоски повика на тоа сите заинтересирани на јавниот повик кој што ќе биде објавен да аплицираат, ќе имаме една отворена постапка и во собранието каде што секој еден кој што ќе ги исполнува квалификациите за државен јавен обвинител дека ќе има можност да биде сослушан, да ги соочиме аргументите и ставовите, бидејќи стојам на ставот апсолутно особено како правник исто така дека час поскоро ни е потребно независно судство, а и во овие 16 месеци практицирање на власт ние покажавме дека не должиме прво никому немаме товар за кој што треба нели да некому да му кажеме зошто е како е и треба да бидеме отворени и еднакви пред законот и секој еден кој што се огрешил пред законот да одговара. Тоа мислам дури и за оние кои што доаѓаат од мојот политички субјект. Мислам дека тоа е клучната морална вертикала е токму тоа. Ако некој изгрешил да одговара сосема е сеедно од која партија доаѓа, околу роковите не сме на чисто, меѓутоа како што успеав да видам некаде до 6 месеци е рокот за избор на новиот државен јавен обвинител. Оптимално би било некаде февруари можеби отприлика да законскиот рек е тој, сега на нас не треба час поскоро државен јавен обвинител, ние ќе ја отвориме постапката секако многу побрзо за да немаме некоја дупка во институциите. Так. Инаку кога зборуваме за правосудството, еве можеме да споделиме и дека конечно оној реформски закон за судски совет е веќе во процедура во собранието, кај што направиме сериозни чекори кога се работи по однос на судскиот совет исто така, бидејќи јавноста беше сведок на оние скандали исто така во судскиот совет, каде што сериозно ставаме акцент на тоа кој може прво да биде член на судски совет, се заоструваат критериумите, што значи истакнат правник, многу често председателката на тој совет беше многу со многу вака интересна биографија, можам слободно да кажам. Не сакаме да биде тоа случај така, затоа и согласно реформската агенда и позитивното мислење на Европската комисија и мислење и препораки на Венецијанската комисија го имаме овој закон за судски совет кој што ќе се донесе многу скоро и кога зборуваме за правосудството, еве можеме од вашиот медиум да кажам дека оној кривичен законник кој што се зборува многу често во јавноста, дека до крајот на годината очекуваме да се донесат и брзи измени во смисла на членот 353 злоупотреба на службена положба и во делот на злоупотреба на буџетски средства, бидејќи ние нема да бидеме влада или парламентарно мнозинство кое што ќе ги амнестира криминалците. Чисто ова да го расчистиме, значи постои еден нов кривичен законник кој што треба да се донесе во перспектива, така? Така е. Меѓутоа сега во овој момент се прават ајде да ги наречеме брзи измени на актуелниот кривичен законник со кои што ќе се регулираат, односно ќе се повратат оние неправди што беа направени пред известно време кога практично владата тогашна на СДС само ги амнестираше своите колеги, своите пријатели, себе практично од злоупотреба на службена должност. Така, овие измени точно кажавте се го натираат токму тоа. За да немаме амнестија на криминалците, можам слободно да кажам. Она измена која што е најавувана согласно реформската агенда, односно новиот кривичен законник, целосно нов кривичен законник, треба да биде донесен наредната година и ќе биде отворен и транспарентен за изработка на истиот заедно со сите политички партии, заедно со работните групи, бидејќи ценам дека носењето на еден нов кривичен законник треба да биде апсолутно донесен во една транспарентна постапка со консензус, со запознавање на јавноста и тоа ќе биде случај со новиот кривичен законник, за кој што ценам дека не треба да се брза, бидејќи компаративно бидејќи истражував малку по однос на измените на кривичниот
законник компаративно, кога ќе видиме со случаите на други држави, па и европски развиени држави, нов кривичен законник се носел во историјата еднаш до 2 пати најмногу. И треба да бидеме внимателни по однос на тоа. Добро, но прашање е дали во други држави, особено во развиените западни демократии, некој си дозволувал претходно практично да амнестира луѓе за кривични, многу сериозни кривични дела. Врз база на што? Јас и натаму не сватив тогаш кога го објаснуваа, толку не му што го објаснија тоа. Зошто побогу ги правите овие измени? Очигледно ги заштитувате вашите луѓе од идно гонење. Одговорот беше па не, па да, но еве да видиме, ние не мислиме така. Просто неверојатно звучи ден денеска. Да, тогаш беше многу јасно што беше целта. Беше јасно, и тоа го направија. И толку идеше она хипокризија која што ја создадоа, дека наводно ВМРО ДПМН е правело кворум, што е апсолутно неточно. За тоа да спасува некој свој, така. Потврда за присуство на пратеници, за кој што може слободно да се провери истото, но јавноста си го кажа одговорот на парламентарните избори, на локалните избори, така што тоа СДСМ доби голема казна од страна на граѓаните и повторно ќе повторам, граѓаните се многу мудри, многу интелигентни, не треба да ги потценуваат, особено со оваа хипокризија која што и деновиве ја прават Социјалдемократскиот сојуз со ширење на лажни вести. Една од хипокризиите, дали ќе се сложите, е изјавата дека токму со оставката, внимавате, самиот си даде оставка, значи не дозволи да го тргне собранието, од СДСМ веднаш побрзаа да речат дека еве со ова, со оставката на Коцевски, значи не со бркањето негово повторно, ВМРО ДПМН повторно ја става својата шепа, сега да не го фаќам во зборови, врз правосудството и сега ќе биде тефтерчето, не знам тамо што, канџите на ВМРО, се врати режимот, отприлика во тој правец. Да. Иако човекот сам си ја даде оставката, тој момент, барем да почекаа малку или да смислеа некој друг термин. Ништо ново и ништо изненадувачки од СДСМ, бидејќи очигледно ќе кажам дека Коцевски штител некого и очигледно работел за некого. Тоа беше она кое што го тврдевме ние, кое што се испостави на крајот со тоа овој политички субјект СДСМ да го брани Коцевски и покрај казната на парламентарните и на локалните избори, покрај сите тврдења дека судството ни е во огромен хаос и дека имаме амнестија на криминалци, дека имаме нееднаквост пред законот, па не барај амбасадорката на САД тука во Госпожа Анџела Агилер, да. Е така, истакна дека и Соединетите Американски држави вложувале толку многу во судството и во тие 7 години, нели, додека биле СДСМ и ДУИ на власт, а резултатите се многу полоши од како што почнале да практицираат власт. Страшни пари се спомнуваа. Така, да, и со конкретни суми амбасадорката излезе и тоа е навистина поразително кога ќе видите дека имате стратешки партнер кој што сака навистина да помогне, а на крајот извештајот покажува дека судството е во полоша позиција. Значи, очигледно некој многу сериозно ја злоупотребувал својата положба. Јас би рекол, ја злоупотребувал состојбата во која што беше ставен, за да дојде на власт, но ајде се враќаме сега, тоа би било многу назад, зошто дојдоа на власт, начинот на кој што го промени името ти, некој очигледно таму мислеше дека со тоа ќе добијат практично отворени раци од меѓународната заедница да прават што сакат, меѓутоа тоа се толку, јас би рекол, дилетантски пресметки, што е просто неверојатно да очекувате дека вие можете да правите што сакате само затоа што сте извршиле одредена работа која што на народот не му се допаѓа, но му одговара на меѓународниот фактор. Ова чисто како заклучок, ја спомнавте амбасадорката, токму вчера таа беше на интервју некаде, мислам на 360 степени, не ме фаќате за збор каде, и прилично отворено рече дека претседателот на СДСМ Венко Филипич им прави лоша услуга на граѓаните, кога ја непотребно ја става во фокус приказната со така наречените илегални мигранти. Исто така една тема која што овие денови е многу актуелна во земјата, да не се лажеме, и ако сме реални, добар дел од граѓаните, јас лично имам искуство бидејќи ме прашуваат десетици луѓе што е работава, буквално ќе ни дојдат ли овие сега. Просечниот човек сака да знае да или не ќе ми дојдат ли навистина овие луѓе. Овие луѓе навистина се луѓе, јас согласувам, имаат права и сето тоа, меѓутоа чувството дека не знам во Македонија би се појавили илјадници луѓе од Пакистан, од Афганистан, од Сомалија, во нашата средина не се прима баш со некаков особен пиетет, напротив, луѓето се плашат, со право веројатно.
Меѓутоа, Венко Филипче и СДСМ инсистираат на оваа тема, зборуваат за национално предавство, конкретно велат ВМРО ДПМН доби пари за да прима илегални имигранти кои што се враќаат од Велика Британија на македонска територија, тука ќе им правите станови, тука ќе им правите што се не, ќе им ногете работа и едноставно ќе станат дел од нашето општество. Премиерот рече дека тоа нема врска, подпредседателот на владата Александар Николовски рече дека нема врска, министерот Тимчо Муцунски рече дека нема врска, председателката рече дека нема врска, меѓутоа приказната продолжува. Еве и во моите разговори повторно со многу заинтересирани граѓани ми велат, но ние сакаме експлицитно да слушнеме од владата или од владачките пратеници seедно дека нема да се градат станови, шатори и се живо и диво, нема да ни дојдат тие луѓе овде. Да го тргнеме сега моралниот момент, дали тие луѓе имаат право теоретски. Ние зборуваме дали ќе дојдат во земјава или не, и тоа да се стави како еднаш за секогаш. И па тоа е таа хипокризија која што ја прави Социјалдемократскиот сојуз. Пак ќе кажам многу отворено, и покрај сите деманти кои што ги имавме и од страна на премиерот Христијан Мицкоски, од страна на председателката Гордана Силјановска-Давкова, и од страна на министерот Тимчо Муцунски, и од страна на амбасадорот на Велика Британија тука во Македонија, повторно оваа хипокризија, дозволете ми, Драган, да кажам дека кога излезе оваа тема, ние веднаш демантиравме со факти и со аргументи. И кога почна темата да се зборува нели секојдневно на основ на дневна политика, јас мислев дека тоа ќе излезе нели ќе се затвори со аргументи, но продолжи дебатата на сите наши национални телевизии, на дебати и слични. Темата се крена толку високо, јас се велам луѓе побогу, излезе една аналитичка емисија во Велика Британија во која што се коментираат споделени мислења. Ние во Македонија веќе втора недела се занимаваме со оваа тема, во која што апсолутно постојат деманти и нема никаков договор, опиплив договор, во кој што може да се потврди на било каков начин дека постоеле евентуални разговори или евентуални планови на оваа влада од ВМРО ДПМН. Но бидејќи британски медиум ја отвори приказната и бидејќи вие рековте во тие анализи спомнуваше дека е добра варијанта и Македонија да ги испратиме тие луѓе, тоа дојде како убав ветер во грб практично за една пропагандна машинерија да го одработи тоа што го одработи. Сега зборуваме за протести. Да. Онлайн петиции. Таа пропагандна машинерија, знаете која е? Триото Венко Филипче, Жерновски и Фрчковски. Јас ги видов нив тројца дека тие шират таа пропаганда најмногу по дебатните емисии, по националните. Двајца вратени на специфичен начин од своите дипломатски активности. Значи, тука нека ви стане јасно за што станува збор. И многу би го оценила ова точно во момент кога Венко Филипче како председател на СДСМ се соочува со сериозен проблем внатре-партиски, во кој што неговите членови на СДСМ бараат оставка од него, се соочува со реален политички проблем внатре-партиски, да ја создава темата во која што нема воопшто простор за создавање на тема. Затоа јас многу отворено ја комуницираме оваа тема, многу внимателно и ќе кажам дека апсолутно граѓаните не се воопшто виновни за тоа што се создаде ваков страв. Напротив, ние ќе зборуваме многу отворено за тоа да ги демантираме овие шпекулации, овие лажни вести, затоа го поддржувам ово кога ги отвараме овие теми во смисла на да ги затвориме овие теми. Ова е многу важно. Ако имаше во владата, меѓу пратениците од вашата партија, од коалицијата, било каква некоја изјава која што ќе дадеше недоумица, знаете, која што ќе оставеше простор, било каков, ќе оставеше простор дека можеби некој ќе оставеше ама. Меѓутоа овде нема ама. Нема таков разговор, нема таков преговор. Еве многу ќе бидам конкретна и правнички гледано. За да постои некаков вид на таков договор за прифаќање на нелегални мигранти кои што се одбиени од страна на Велика Британија, вие треба да имате билатерален договор или во најмала рака меморандум. Тоа е by the book правнички гледано. Мора така. Таков договор нема, не е склучен од страна на оваа влада, ниту пак ќе се склучи и тоа го кажуваме многу отворено и со оваа декларација која што беше усвоена денес во Собранието на Република Македонија. Денеска вие усвоивте декларација предложена од вашата партија, нели? Така, да. За против зборувањето воопшто за овие нелегални имигранти. Меѓутоа, ќе дојдеме само до тоа, но што ми беше поентата? Британија и Македонија нема таков меморандум потпишано, нема договор. Меѓутоа, стратешкиот договор што го потпишавме со Британија неодамна
им даде доволно простор на овие што ја заговараат другиот наратив, дека во него има скриени моменти. Односно, во стратешкиот договор со Британија, кој што однесува БДВ за економија, колку што јас разбирам, добро и за политичка соработка, постојат скриени некакви точки, знаете, во Букурешкиот договор кога имало скриени документи во кои што, негде меѓу редови е подпишано, вие ќе ги примите мигрантите од Британија. Ќе видите по овие наводи колку е Социјалдемократскиот сојуз несериозна партија. Она партија која што до пред година и пол ја водеше државата. Да се повикува на тоа дека договорот за стратешко партнерство со Велика Британија има скриени точки. Го става во рамки на скриени точки, ставање на сенка на овој договор. Не баре, овој договор за стратешко партнерство исто така беше и усвоен во собранието. Јавно достапен за јавноста, пред пратениците, кои што сите пратеници, 120 пратеници можевме да го видиме отворени, да видиме зашто станува збор наспроти договорите на владата на СДСМ, за кое што многу често се квалификува како тајни, деловна тајна и јавноста не можеше да знае зашто се работи. А ние сега имаме договор за стратешко партнерство со Велика Британија, во кој што конкретно се наведени за кои проекти ќе соработуваме, дека ќе се даде, замислете, ноу-хау од Велика Британија, во кој што нашата држава и нашите експерти од тука ќе може да учат од држава како што е Велика Британија. Да. И вие, замислете си, ставате сенка на еден ваков тип на договор. Јас да сум на нивно место, никогаш не би помислила вакво нешто да направам, бидејќи во најмала рака ниту е културно, ниту дипломатски културно, како да го наречам, и несериозно, ако се представуваат како сериозна партија. Веројатно и британците се чудат. Да, и кога зборуваме за договорот за стратешко партнерство со Велика Британија, јас и тука го носам и договорот за стратешко партнерство кој што го усвоивме пратениците, во кој што се наведени точно проекти кои што се од област, еве го, тоа се тука и наведени самите проекти, во кои што нема да најдете ниту еден член, ниту една реченица, ниту една фраза во која што се спомнуваат прифаќање на мигранти, во која што се спомнуваат некакви азиланти, пренесување, отварање на прифатници, ниту еден збор нема да најдете во договорот. Разговорите со Британија, колку што објасни премиерот, се однесуваат во овој дел, ако воопшто одел, транспортот, технологијата, енергетиката. Генерално со мигрантите беше заедничка борба со илегална имиграција. Заедничка борба со илегална имиграција не значи нас да не ги тупнат нивните илегални имигранти. Тоа е прилика да бидеме брутални. ДПМН во нашата идеолошка матрица е борба против илегалната миграција. Значи, никогаш не сме освоиле ниту некаков програмски документ, ниту некаков план за прифаќање на еден ваков тип на договор. Тоа идеолошки не е ВМРО ДПМН. За разлика од претходно, не имавме во јавноста и докази во кои што видовме дека тогашната влада на Заев, во кој што член беше Ивенко Филипче, усвојувал и објавени во службен весник одлуки за урбанистички планови во кои што ќе се прифаќаат мигрантите. И тоа е јавно достапно. Од тогаш јас не слушнав од Филипче некаков демант да искоментира нешто поднос на овој факт и овој аргумент. Еве да откријам нешто пред години, 2018 година чинам, не ме фаќајте за збор, јас лично одев, ги добивме координатите, така да речам, на тие прифатни центри за кои што се зборуваше, ги пронајдовме тука во Злокуќани. Тоа беше, едниот беше секако поранешна касарна на ЈНА, дали касарна, како да го наречам тоа, дел од касарна на ЈНА, каде што беше предвидено сето тоа да се направи. Отидовме тамо, го снимавме, направивме неколку репортажи и тогаш од СДСМ не се усмелија да го демантираат. Тоа еве го кажам јавно затоа што јас бев тој што одеше тамо, не го демантираа. Тоа што не успеа е друга работа. Притисокот на јавноста околу носите, меѓутоа фактот дека постоеше и дека тие беа зацртани како планови со конкретни места каде што овие луѓе би требало да се примат, мислам дека е факт. Но кога сме кај вашата декларација, вие поднесете декларација. СДСМ претходно најавуваше дека ќе носи резолуција ли беше, декларација ли што беше против илегалната имиграција. Претходно има и друга една за црвените линии, меѓутоа интересно не ги поднесо. И сега помалку ми е збунувачки, СДСМ вели дека ќе поднесе, повторно кажам, резолуција, декларација што и да беше против илегалната имиграција, не ја поднесува, ВМРО ДПМН не поднесува своја, СДСМ се буни, излегува од собрание, не сака да учествува. Не за само се во ова?
Повторно ќе кажам, тука ќе видите сериозноста на оваа политичка партија. Кажува претходно за црвени линии, не поднесоа, нема ништо. Се бунеа за унгарскиот кредит, ваков бил, таков бил. На крај први градоначалниците од Социјалдемократскиот сојуз земаа пари, тоа е точно. Проекти. Единствена декларација која што ја има добиено собранието, која што има усвоено, е декларацијата на ВМРО ДПМН и коалицијата. Никаде не видовме декларација поднесена од Социјалдемократскиот сојуз која што ќе се најде пред пратениците да се разгледа. Иако ние и јавно повикавме на тоа да ја поднесат и дека ќе бидеме отворени да ја разгледаме и дека поднос на самите дискусии, поднос на она кое што ќе го заклучиме, дека и би дале поддршка доколку е коректна. Но во јавноста само се расфрла пердови, во собранието не видовме никаква декларација. Наспроти тоа, еве, утрово, излегува генералниот секретар на ново реформираната СДСМ и вели, со овие зборови ќе го цитирам, дека ВМРО ДПМН и премиерот Христијан Мицкоски избегале од резолуцијата на СДСМ. Прво, за да избегате од некаква резолуција, треба да ја имате пред вас или во најмала рака барем да ја поднесете во собранието, такво нешто немаме добиено. Како да го толкуваме сега ова? Ако вие донесете лав во просторијава, јас ќе бегам. Логиката вели, и тогаш може да речете еве го избега, ама ако го нема лавот, зошто би бегал некој? Сега ова малку ми е можеби претерана. Јас мислам дека Драган тоа е поинтата, како од 100 да бегаш. Со оваа резолуција која што ја поднесе ВМРО ДПМН, ја затвараме темата која што излезе како лажна вест и шпекулации како извор на Социјалдемократскиот сојуз. Сакам да бидам многу јасна и да испратам порака дека граѓаните воопшто не треба да бидат загрижени по однос на ова прашање. Нелегални мигранти нема да има, бидејќи определба на оваа влада предводена од ВМРО ДПМН е спречување на нелегалната миграција. Нема да имаме одбиени азиланти од Велика Британија примени во Република Македонија. Дополнително со оваа декларација ние не само што потврдуваме дека нема да има такви личности во нашата држава и нема да има таков вид на договори од страна на оваа влада, дотолку можам слободно да кажам дека и го штитиме народот и ја штитиме државата од претходно носени погрешни одлуки од страна на тогашната влада на Заев, во кој што член бил и Филипче. И ние ја искоментиравме таа одлука од Службен весник. Еве, и тука и граѓаните да ја видат, тоа е објавено во Службен весник во кое што се носеле урбанистички планови за такви прифатни центри. И дотолку со оваа наша декларација ние потврдуваме дека ќе го спречиме тоа и евентуални договори да имало во времето на Заев, дека ние ќе ги спречиме како влада и нема да има ништо поднесено поднос на тоа, но дозволете ми да додадам и дека во нашата декларација имаме исто така осуда за манипулациите кои што доаѓа од делот од опозицијата. Ова е сосема легитимно, бидејќи вие кога имате ситуација во која што ширите страв и паника неосновано меѓу граѓаните, тогаш е сосема легитимно и деловнички во собранието да ставите еден ваков тип на одредба во самата декларација, бидејќи според деловникот на собранието, општ став на собранието по прашање од општо политичко значење се усвојуваат со еден ваков тип на декларација, бидејќи прашањето е доколку очигледно е дека ова е огромна манипулација на македонскиот народ, очигледно дека е ова лажна вест во која што се сее страв кај народот само заради обид за зголемување на политичкиот рейтинг на Венко Филипче. Тогаш е прашањето што ќе се случи после известно време, после неколку месеци, после година, 2-3, кога ќе видиме дека нема ништо реално од ваков тип на договори. Но претенички вие може да го пролонгирате доколку сакате тоа до безкрај. Ќе ги видиме мигрантите во февруари, ќе ги видиме во мај, ќе ги видиме во јуни, ќе ги видиме 2027, ќе ги видиме 2030. И сакам да кажете на тој наратив може да му додавате до безкрај. Еве му дополнителен мотив на Филипче, најлесно да го пензионира Мицкоски. И премиерот кажа, најлесно е да ме пензионира доколку ако најде еден мигрант како резултат на овој тип на договор, дека премиерот Христијан Мицкоски ќе си даде оставка. Еве, најлесен начин за да се замене премиерот Христијан Мицкоски од позицијата. Фере, тоа, иако мислам дека оваа нарација ќе се продолжи без разлика, еве, вие велите да ја затвориме, го разбирам моментот, но мислам дека
Ке се вади Знаете, натаму. ако сакаме да ја запознаеме јавноста со оваа декларација, бидејќи содржи 9 точки во кои што јасно и ставаме определба на тоа дека ниту ќе се повикаме на некакви можни претходни од страна, бидејќи случај беше со владата на Заев и Филипче, тогаш еден ваков тип на договори кои што ги правеле, ниту ќе има ваков тип на договори за прифаќање на мигранти, со што собранието го кажува јасниот став. Со оваа декларација многу сме јасни во 9 точки дека вакво нешто во нашата држава нема да има и граѓаните да бидат спокојни. Се додека е оваа власт ги раководи институциите и владата, граѓаните ќе имаат безбедно место за живење. Да, се надеваме дека ќе го одржите зборот, се разбира. Го спомнуваме СДСМ во повеќе наврати. Јас искрено во овој момент постојано се наоѓам на два ума колку треба да се спомнува СДСМ, меѓутоа сепак тие се најголемата опозицијска партија се уште во државата и ќе се здржиме еве и малку дополнително време на нив. Вчера се случи промена практично во раководството на СДСМ, освен лидерот Венко Филипче си остана истиот. Беа избрани двајца нови подпредседатели, госпожата Тренчевска, која што порано беше министр за животна средина, сега е пратеник. Социјална политика, да. И сега е пратеник во собранието, значи ваша колешка, и господинот доктор Трајановски, кој што интересно неодамна изгуби на изборите за градоначалник на општина Аеродром. Има тамо и некои други промени, морам да признам, специфични, меѓу другите тамо во извршниот е господинот Јон Фршковски, кој што неодамна си замина затоа што беше извадена онаа фотографија каде што конзумира недозволени супстанции. Таму има уште две лица, ако не се лажам, кои што имаат кривични пријави. Една прилично специфична ситуација. Па како да ви кажам, драга, најнапред дозволете ми да искоментирам дека една ваква состојба во која што имаме многу слаба опозиција, би рекла историски многу најслаба опозиција во Република Македонија, дека за мене не представува поволна позиција за државата. Нас како држава реално ни треба силна опозиција која што како партија може да ви одговара, на државата не, тоа е. И како партија сакам да го искоментирам овој момент дека поразително е кога немате во државата, значи опозиција која што ќе биде така наречен коректор на власта. На ниво на задачата. Ето така. И сега со овие чекори кои што периодов наназад ги прави председателот Филипче, повторно ќе кажам поради очигледен притисок за негова оставка и во кој што укажува на некакво си реформирано судство без да почне од него самиот, во кој што има отворени повици дека прво треба да се почне од председателот, бидејќи очигледно прави погрешни чекори во Социјалдемократскиот сојуз. Вие излегувате со едно така ново формирано СДСМ, под наводници ќе кажам, со слоган нова сила, а во која што ќе ги видите сите стари лица на Заев. Зошто го кажам ова? Бидејќи еден од тие подпредседатели е токму и поранешната министерка Јованка Тренчевска, за која што народот нема позитивно мислење, бидејќи се сеќаваме на министерка која што ги бркаше пензионерите и која што се однесуваше многу недолично со нив. Тоа е печатот кој што е оставен еве сега од ново именуваната подпредседателка на СДСМ, која што е, би рекла, остаток од владата на Зоран Заев. Да. Понатаму го имате Трајановски како кандидат за градоначалник за Аеродром, но во исто време имате исто така човек на Заев, бидејќи ги видовме фотографиите од онаа јахта во која што Грција, да. Беа во така прилично богата дружба. Председателот Филипче, Заев и новиот сега новоименуваниот подпредседател Трајановски. Така изгледа барем. Во исто време кога гледате председателот Филипче на националните телевизии по дебати, во кој што ќе се навратам како на почетокот, се повеќе ми наликува на поранешниот лидер Зоран Заев, во кој што дури еве ќе видите дека многу отворено, многу храбро го брани Зоран Заев и неговите политики. Така што не гледам ништо ново реформирано во оваа СДСМ, бидејќи се повеќе и повеќе почнувајќи еве сега и од лидерот ми личи се повеќе на оваа влада од која што ја имаше Заев. И вклучително, понакое што може да го видам во овој извршен одбор, ставени се исто така 20 членови кои што исто така имаат и кривични пријави.
И како што споминавте исто така и личности на низа со скандали проследени со така недолични би рекла примери за особено за младината. И вакво какво што го гледаме СДСМ ново реформирано, за мене представува апсурд, за мене представува многу тажна слика за едно СДСМ, но пак ќе кажам, нема да биде СДСМ наш фокус, нема да биде работа на ВМРО ДПМН да става фокус на кадровите решенија на Венко Филипче. На крајот нивна работа е тоа, да. Така е, но кога зборуваме за политика, кога гледаме какви кадрови решенија повторно прават, па Јана Чупевска повторно, Ана Чупевска беше подпредседател која што се замина со објаснување дека имаат практично непремостиви разлики. Тоа се замина во период измеѓу два изборни ciклуси. И сега ја враќаат како на многу голема политичка порака. Кога се заминува подпредседател измеѓу два изборни ciклуси, сега повторно се враќа на Чупевска. Тоа значи дека има навистина непремостиви разлики, меѓутоа сега ставаат во некаков ново формиран совет. Имаше некоја чуден израз советодавен совет. Претпоставам дека е грешка. Тоа бидејќи советодавен совет сам по себе нема логика, меѓутоа sejedno ја враќаат многу до игра. работи немаат логика, Драган, таму. И господјата Карамфиловска, ако не се лажам, меѓутоа објаснувањето беше дека незе не може да ја тргнат се додека нема конгрес. Конгресот ќе биде во јануари, но сепак тоа е на крајот на криштата нивна работа во СДСМ кого сакаат може да стават ако мислат дека треба, меѓутоа станува фактот дека ваква слаба опозиција не и прави услуга на државата. И тоа е основата. Така и се повеќе ќе ставаме фокус на тоа да се оддалечиме од овие дневно политички теми кои што се создаваат во јавноста, многу повеќе на конкретни реформи, многу повеќе на конкретни проекти. Јас разбирам дека во СДСМ владее страв, владее болка кога гледа дека државата оди напред, но јас би се срамела на нивно место да не гледам партнер во државата, да не гледам дека треба да си ја пофалам државата кога треба истото да се направи. А тоа го кажуваат многу релевантни меѓународни институции, истите од овој политички субјект се осмелуваат да го коментираат како негативна порака. Нема многу да се фокусираме по однос на кадровите решенија на Филипче, многу е јасно дека тоа е исклучително слаба опозиција во моментот, па со овие кадровски решенија не ценам дека ќе оди напред Социјалдемократскиот сојуз, но ќе се фокусираме на овие проекти кои што значат подобар живот за граѓаните, подобри реформи, бидејќи тоа е нешто кое што сакаме да не одликува како влада, тоа е нешто кое што сакаме да не одликува како парламентарно мнозинство. И дозволете, Драган, да кажам дека во ова наше делување не се гледаме како политичари кои што сакаат само да дојдат и да заминат без резултати, туку навистина сакаме во ова наша држава да оставиме печат за нашите граѓани да се чувствуваат подобро, да живеат подобро, да економски да бидат со подобра благосостојба, и тоа е нешто кое што секој ден го работиме. Независно дали се работи за законски измени кои што ќе го подобрат животот на граѓаните, дали со мерки, со активности, со програми од страна на владата, и тоа ќе биде нашето секојдневие и секојдневието на нашите граѓани. Кога сме кај тоа, бидејќи навистина sada само да ги оставиме на мира, да се сноѓаат сами со себе како умеат. Неодамно имавте конгрес како партија, 18-тиот конгрес чинам во Кавадарци, каде што беше усвоена нова стратегија практично, визија за изградба на држава, така се нарекуваше 2030 година. Многу важен документ ми се чини затоа што сите стратешки во принцип документи, доколку се исполнат, имаат голема тежина. Стратешките документи се она што практично ја обликува иднината на земјата во сите аспекти. Ова е многу важно, затоа што ова не е политика од денес за утре, туку ова е политика која што ќе треба со генерации практично да се води. Во меѓувреме, еве да кажеме, постои една така наречена национална развојна стратегија. Вие сте многу упатена во неа, 2024-2044 година, значи за 20 години напред, нешто што практично треба да ги дефинира економските политики и практики во Македонија во следните 20 години. Ужасно важно прашање, затоа што без правилно насочена економија, без правилно насочени инвестиции и сето тоа што следува, вие не можете да се надевате на подобар стандард на граѓаните. Ако сме реални, без добар стандард, сето друго е помалку важно. Нормално, мирот е на прво место и безбедноста, меѓутоа луѓето, државата во принцип ја доживуваат како тој што обезбедува мирот и стандард. Така што оваа стратегија би требало да придонесе токму во тој правец. Јас недавно бев на еден брифинг со државниот секретарот на владата, кој што ги објаснуваше, тој беше така малце
во затворено друштво брифинг, во кој што ги објаснуваше сите точки, но можете ли да кажете еве нешто поопшто околу оваа развојна стратегија кој што многу ќе значи? Така, благодарам прво за отварање на вакво прашање во јавноста. Не многу често се дискутира. За жал, така е. А е особено значање, бидејќи прв пат во државата ние носиме национална развојна стратегија 2024-2044 како што кажавте, и е прва влада која носи еден ваков стратешки документ во навистина со голем акцент на инклузијата. Зошто го велам ова? Бидејќи кога носите ви еден ваков стратешки документ, не е важно да седат само политичките чинители и да ја направат истата, туку се да ги вклучиме и меѓународните фактори, да ги вклучиме и бизнис секторот, граѓаните, невладиниот сектор и сите чинители во општеството кои што се активни и кои што имаат навистина големо значење за нас. Така и оваа национална развојна стратегија е донесена како документ од страна на пратениците, усвоена на пленарна седница и ни дава јасна определба за тоа кои ќе бидат заложбите и кои ќе бидат приоритетите на државата за наредните години. Многу убаво го отворивте ова прашање и стојам за истиот став дека како држава не можеме ние да се занимаваме наеднаш со се. Со се што ќе дојде, со се да отвараме, да даваме исто значење, туку во еден навистина многу инклузивен процес, со исто така со вклучување на експертската јавност, со интелектуалци и слично. Определивме дека треба еден ваков стратешки документ да се донесе, во кој што ќе определиме стратешки области, кои што во рамки на овој документ се 5, кои што се однесуваат на конкурентна и иновативна економија, на зелена транзиција, на територијалниот развој, на демографскиот развој, нешто кое што исто така многу важно како држава за безбедно и отпорно општество. И во рамки на овие стратешки области определуваме приоритети, мерки, активности на кои што ќе работи оваа држава. И можам да кажам дека сум многу задоволна што во рамки на оваа една година, после секоја година календарска, во рамки на спроведувањето на националната развојна стратегија треба да излезе извештај за тоа што е спроведено досега и да видиме до каде сме, значи да имаме активна надзорна улога како парламентарци за поднос на овој стратешки документ, бидејќи не ни е на нас целта да носиме само стратешки документи, да склучуваме меморандуми и слично, и тоа да остане некаде заборавено. Парче хартија која што трпи се, токму така. Така што националната развојна стратегија во соработка исто така со генералниот секретаријат кој што предводи всушност како влада, кој што го предводи овој проект, заедно со UN и со UNDP, односно во нашата држава, го формиравме овој документ и работиме на негова имплементација. Јас сум многу благодарна на UNDP во нашата држава, кој што навистина е голем поддржувач и кога се работи по однос на имплементација на националната развојна стратегија, бидејќи гледаме конкретни резултати од нивната соработка. Тука морам да ја споменам и интерпарламентарната група во собранието која што се формираше по однос на националната развојна стратегија, во која што во многу инклузивен процес учествуваат пратеници од сите политички партии. Многу важно, од сите партии, така. Од сите партии, тоа е нешто кое што за мене представува голем успех кога треба да се седне на маса за најважните прашања во државата, да најдеме консензус. И ја поздравувам истата таква одлука кога се работи по однос на парламентот да седнеме на маса и да разговараме за овие прашања. По однос на еве и конкретни работи кои што ги работиме по однос на националната развојна стратегија, бих ставила исто така акцент и на проектите кои што се во Министерството за внатрешни работи, кои што се однесуваат на сузбивање на сивата економија, бидејќи нешто кое што е многу важно да се каже дека огромен е процентот на сивата економија преку дигитализацијата сакаме да постигнеме сузбивање на сивата економија. Едно време беше 40%, сега треба да проверам колку дали е намалена, бидејќи имаме некои реформи по однос на дигитализацијата. И секако многу важна работа која што се носи по однос на националната развојна стратегија е инвестицијската мапа, со која што правиме стратегија и правиме мапа во која што ќе гледаме во кои области, каде и што треба да се инвестира.
и е нешто кое што го поддржувам, бидејќи кога инвестирате треба да имате план, треба да имате стратегија, треба да имате предвидливост. И тоа е нешто кое што сакам да го потенцирам, бидејќи без предвидливост од сега, не за година, за 2, за 5, за 10, за 15, за 20, за 30 години, ако не работите со ваква предвидливост и со план и стратегија, вие не можете да очекувате посериозни чекори. Пак ќе кажам, не сакаме да бидеме влада која што ќе остави само впечат на дневна политика, купи ден продај, со неактуелни мерки, кои што не носат развој на државата, туку со конкретни проекти и чекори сакаме да оставиме печат на државата. Постои капацитет за се тоа да се спроведе? Апсолутно ќе речам дека постои, бидејќи имаме во државата не само поддржувачи од меѓународните фактори, туку имаме и капацитетни луѓе, имаме интелектуалци кои што се вклучени и во работните комитети кои што се формирани во рамки на националната развојна стратегија, се вклучени невладините организации, бизнис секторот, јавните институции и министерствата. За секој да каже од нивниот аспект што му е потребно и како гледа на свој начин како да се реши одредениот проблем. И кога ќе ги споиме овие 4 фактори, мислам дека наоѓаме креативно решение. Јас би сакала, Драган, да бидам оптимист и да кажам дека со волја за се во животот може да се успее. Колку и да изгледат работите некогаш недостижни, колку и да изгледа тоа нереално, не сакам да кажам дека ние сме мала држава и дека не можеме да оствариме поголеми чекори. Тој дефетизам не уништи во овие 30 години, морам да признам. Така, и апсолутно сум поддржувач и аспирирам кон тоа нашата држава да има и да остварува големи цели. Само со волја и со работа секако, која што треба да биде на дело видена, видлива исто така со голи очи, мислам дека можеме да постигнеме напредок како држава. За ова се согласувам целосно. Уште една тема би сакал да отворам, веќе сме на крајот на емисијата. Неодамна беше изгласан буџетот во собранието. Опозицијата повторно излезе со лоши предвидувања. Буџетот нели ќе биде за разграбување, за делење пензии, плати, нема да има никакви инвестиции, нема да има никакви капитални проекти и така натаму. И се разбира, мислам дека јас со економијата не сум кој знае колку јак, меѓутоа мислам дека се искористи еден момент со така нареченото затварање на трезорот на 15 декември, се направи паника, повторно успешно. Нема да има плати, нема да има пензии, нема да има трансакции, нема да има ништо, готово, пропаднавме, пари нема во државата, отидовме. Дали е така? И после тоа ги видовме, никаде ги нема да искоментираат. Но се направи, да. Темата се создаде. Ќе создадат нешто во јавноста, пердови ќе се расфрлат, после тоа никаде ги нема. Како за резолуцијата, денеска не ни беа присутни на седница за да расправаат, да дадат било какви амандмани или слично, но не и се, тоа е тоа. Поднос на буџетот за 2026 година, да, усвоене. Ке ставам посебен акцент на тоа што значи вложување во граѓаните, особено издвојуваме високи ставки за плати и за пензии. Јас не би рекла дека зголемувањето на плати и за пензии се, како да кажам, потрошени џабе пари, бидејќи вложуваме во стандардот на нашите граѓани. Јас знам Ако не го правите тоа, ќе биде зошто се толку мали пензии? Јас знам дека за поранешната министерка за социјала и труд, дека тоа е болна тема кога гледа дека оваа влада сепак може да ги покачи пензиите на пензионерите, дека тоа е нешто кое што е достижно и за кое што заслужиле луѓето да добијат еден достоен живот, дека тоа представува нејзина болка, особено сега како подпредседателка на Социјалдемократскиот сојуз, но ќе се фокусираме ние на нашата работа, на она што значи добра работа за граѓаните, ќе имаме зголемени плати и пензии, сериозни вложувања имаме сега и во гасификацијата, нешто кое што за Македонија исто така порано беше мисловна именка да се зборува, но со гасификација на Македонија мислам дека ќе постигнеме подобар економски стандард, бидејќи ќе се намалат нели и оние месечни трошоци на нашите граѓани, понатаму сериозни вложувања во образованието, нешто кое што ми е навистина мене фокус, бидејќи со без образована младина и силно подкована младина не можеме да очекуваме дека некој ќе наследи државата и да ја држи на силни нозе и капитални инвестиции секако кои што ќе градат државата. Дозволете ми тука особено да ги потенцирам капиталните инвестиции. Ние во капитални инвестиции не подразбираме авансни плаќања
кон Бехтел, како што беа 250 милиони евра, и да ги вкалкулираме како капитални инвестиции, бидејќи сакаме да бидеме многу прецизни дека капитална инвестиција за нас представува инвестиција која што ќе ја користат нашите граѓани. Патишта, автопатишта кои што ќе ги користат, по кои што ќе возат. Капитални инвестиции кои што ќе бидат видливи со голо око и кои што ќе го подобрат животниот стандард на граѓаните и на стопанството. Не сме влада која што ќе ги вбројува овие паушални високи плаќања, авансни плаќања така наречени, туку сме влада која што има конкретни проекти. И нашата политика беше водена по однос на тоа доколку имаш проект спремен, ќе добиеш средства по однос на буџетот, бидејќи Државниот завод за ревизија не е јас како Драгана Бојковска, не е владата на ВМРО ДПМН, укажува на тоа дека многу средства биле проневерени по однос на вакви ставки, капитални или инвестиции биле, не знам, еве лотарија имаме сега актуелен случај кој што исто така е актуелен, но јавното обвинителство сега реформирано ќе треба да се позанимава со овие случаи. Во првиот повик чинам дека беа нешто повеќе од 260 проекти со кои што аплицира општините, вклучително сите, значи општини без разлика дали доаѓал од ВМРО, СДСМ, ДУИ, ВЛЕН, без разлика од која политичка опција и да доаѓа градоначалникот, сите има еднакви шанси да аплицираат со готов проект и да докажат дека како што се реализира определена фаза на проектот, дека така и ќе ги добиваат парите. Нема да ги фрламе парите за нешто кое што нема да се реализира. Со вториот повик во Македонија општините аплицирале со 828 проекти чинам. Тоа е нешто кое што значи сериозна бројка капитални проекти кои што треба да ја градат Македонија и до таму одиме да бидеме многу транспарентни и да видиме дека овие проекти на вистина ќе се реализираат со дигитализација и со транспарентност на овој проект, со што ќе можат граѓаните на сајтот projekti.gov.mk да ја следат имплементацијата на секој проект кој што го има добиено општините. Фаза, докаде, што се случува и да го следиме прогресот нова. Мислам дека само со дигитализацијата и со една ваква транспарентност дека можеме да имаме видливи чекори. Тоа е нешто кое што сакаме да го постигнеме. Повторно ќе кажам, не само со дневна политика, туку со конкретни чекори кои што граѓаните ќе бидат сведоци, ќе го подобрат нивниот живот. Драгана Бојковска, пратеничка во Собранието, имам јас уште многу прашања, меѓутоа времето за оваа емисија ја помина, 1 час, мислам дека е доволно за сега. Навистина ми е чудно дека прв сте во мојата емисија, верувам дека ќе имаме повторно можност. Ви благодарам за вечера. Ви благодарам и вас, Драгана, поканата. И да, поштовани гледачи, тоа е крај на вечерашната Заспи ако можеш. Утре во 15 часот не заборавате, се разбира, е репризното издание. А јас ви закажувам нова седба со мене и со нови гости во понеделник во 22:30. До тогаш пријатно.